сите партии. Да, поврзаноста со светската порнографска мрежа која ја разоткри австријската полиција не е потврдена. Едниот случај е детска порнографија на интернет, а другиот видео снимка на малолетници. На неколку пати реагиравме, еднаш за детска порнографија на интернет и вториот пат за детска порнографија снимена меѓу млади, каде што јавниот обвинител не можеше да покрене постапка и бевме принудени да доставиме пријава до непознат сторител. Значи, во двата случаеви реагиравме до Министерството за внатрешни работи. Во македонската легислатива не постои закон кој би ја санкционирал детската порнографија на интернет. Само правилникот од Советот за радиодифузија кој што не го фаќа интернетот забранува прикажување на порнографски содржини во период кога децата гледаат телевизија. Невладиниот сектор алудира на необходноста од законски санкции и подигање на свеста кај граѓаните, особено во време кога интернетот е достапен на секого. Поради малиот број на домашни корисници на интернет, љубителите на порнографија, клипчињата ги симнуваат најчесто од интернет кафињата низ градот. Медиумите објавија дека австријската полиција по 9-месечна акција развила синџир од 2300 осомничени од 77 земји, кои што ширеле детска порнографија на интернет, а како дел од синџирот се споменува и Македонија. Но Интерпол ниту денеска не побарал од македонското МВР никакви информации, ниту пак превземање на мерки.